Од 1 јануари годинава квалификуваните работници од Македонија полесно ќе се вработуваат во Германија. Така македонски работник ќе може да добие право на шестмесечен престој во оваа земја ако докаже дека има доволно пари за самостојно да се издржува и покаже одредено ниво на познавање на германскиот јазик. За време на шесте месеци работникот може да бара работа, но ќе нема право на социјална помош. Доколку најде работа, дозволата за престој на негово барање ќе му биде продолжена. Досегашната законска регулатива предвидуваше на работа да се замине ако претходно се обезбеди писмо, односно договор за вработување од тамошен работодавач и посебна потврда од нашата агенција за вработување за оние кои немаат бугарски пасош. Со новиот закон, квалификуван работник се однесува и на работници со висока и со ниска стручна спрема, односно квалификации. Целта на Германија е на овој начин да ангажира работници во стратешките сектори информатика, информатичка технологија, но и во кујни, потоа негователи на стари лица и слично. Значајни измени во законот има и во поглед на признавањето на стручните квалификации кај барателите на работа, што овозможува полесно доаѓање до работно место, согласно квалификациите и притоа реализирање на постапката за признавање на соодветните дипломи.